Целта на предлог на буџетот за 2023 е да помогне во облажување на последиците од енергетската криза на цените, да обезбеди непречено финансирање на евроатланските интеграции, исполнување на НАТО стандардите и да се постави основа за економско заздравување и да обезбеди забрзување на економскиот раст. Овој предлог на буџет е дизајниран за исполнување на определбата за фискална консолидација и обезбедување на фискална консолидација. Пред нас е предлог буџетот за 2023 година. Историски највисок, нереален, надуен балон кој што е во прашање кога ќе експлодира. Најголемиот буџет досега тури 5,3 милијарди евра. Буџет кој што во една реченица би се опишал како буџет за склучување на договори во 4 очи. Ова е буџет со овисок буџетски дефицит од 4,6% или 700 милиони евра, кој ќе донесе јавен долг од 64,4% од бруто домашниот производ. Во прашање се доведува фискалната одржливост, односно дали државата ќе може да ги плати обврските.